Знам дека сме од четврта категорија пат, меѓутоа сега месец дена немаме снег овдека, во Галичник нема воопшто. Има на потегот од Маврово, и тоа не баш од Маврово, него на пола пат некаде, до пред Галичник. Се работи за вкупно 5 километри пат што треба да се исчисти. И тоа не е нешто многу страшно, за да ние седиме месец, месец помина, на 8 јануар се затвори патот, месец и кусур сме без комуникација, значи, едина комуникација ни е патот Јанче Галичник, тоа се 6 километри пешки и елевација 800 метри, не знам колку. Значи, овде живееме. И Македонија пат упорно да ни кажува дека утре ќе врне, задутре ќе врне, ова трае две недели, а снег нема паднато овдека. Паѓа на Меденица на 2100, не паѓа на 1500. Имаме потреба и од доктор, и од набавки. Ние сме тројца што живееме, а во моментов има 10 луѓе што се дојдени пешки од Јанче до горе. Ама сите тие носат храна, носат, зошто да не можат со кола до куќите за кои што плаќаат данок на имот, да не дојдат со кола до горе?